До крајот на неделата се очекува да започнат разговорите со сите засегнати страни за зголемување на пензиите. Според вицепремиерот Фатмир Битиќи, ќе се разговараат со сите страни со цел да се изнајде решение кое ќе биде прифатливо за сите. Деновиве се координираме за да почнеме диалог со сите чинители кои што се засегнати со пензиите и категоријата на пензионери. Најверојатно при крај на неделата ќе го имаме првиот состанок со сите чинители. Исходот ќе биде како што беше за минималната плата, задоволителен за сите страни вклучени во диалогот. За сега сѐ уште е неизвесно по која методологија и колку пензиите ќе бидат покачени, но за разлика од државата, пензионерите точно знаат колку очекуваат. Абе, пензија од 20.000 не треба да има. Ја мислам испод 16, 17 да нема. Минималната да биде 16.000. Многу, две илјадарки, три илјадарки да се покачи. 17, 18.000, доре до 18 да не биде према скапијата. Во склад со пораст на цените, во склад со пораст на платите, некој реципроцитет. Досега пензиите се качуваа ретко и малку, па очекувањата на пензионерите се разбирливи, но клучното прашање е дали фондот има доволно пари за повисоки пензии или за тоа ќе биде потребна интервенција од буџетот. Минатата година, иако година на пандемија, на економска криза, има значително зголемени приходи заради движењето на самата економија и движењето на платите. И во една таква ситуација, давањето на констатација дека тоа ќе ја зголеми потребата од страна на буџетот да интервенира, мислам дека е веројатно не го прочитале доволно добро, не ги прочитале доволно добро податоците од Фондот за пензиско осигурување. Во државата има околу 326.000 пензионери, од кои 51 насто земаат пензија од 14.000 денари, а 21 насто од пензионерите се во групата од 14 до 18.000 денари. Со последното јануарско усогласување на пензиите од 2,9 насто, 69 пензионери стигнаа до најголемата пензија од 59.674 денари.